Собата на пријатели. Мој следен гостин, веќе го најавив, нели, радио, телевизиски водител, актер и сега председател на клубот за што чек велосипедскиот клуб, Жанко Голавовски. Да. Жанко Зеш Голавовски. Добре ми дојде. Зеш го направивме добре. Добро ви најдов, фала на поканата. Так. Одамна се спремам да те викнам да си помоабет име малку, нели, за самиот клуб, така, поинтересен како нешто ново твое. Знам дека одамна возиш велосипед, одамна го сакаш велосипедот, ама еве, ќе проговориме малку и за клубот, но и за останатите твои, нели, ангажмани и активности. Знам дека секаде ти има на секој поле успеваш да стигнеш. Или со твојата многу позната емисија, Охрид Небери Гајле, нели, 6 години веќе... 6 години и 1 ден 9. Јубили, па честито, да ти да ти се можат, што да ги можат. Емисијата и ја вчера роден, јас си правам све роден, кој ќе све во еден ден, да не памтиш многу трошак, и да не памтиш, ама и во еден ден трошаците ги да мам. Да, ама и со роден дирот ме подсети, значи да ти се можат, многу успех во еднина. Жанко, еве, ќе започнеме со зашточак. Значи, велосипедскиот клуб кога се формира, колку членови, на стандардно клише прашање, ама мора да ги одговориме, да ги кажеш. Стандардно, знаеш, тие работи се спонтани, ние... Јас без разлика, јас мене главна преокупација кога би ми е ловот, па движење низ природа, низ планина, планинарење, то чак си возев сам со друштвото, да. Тројца рака, спонтано, до овде онде шо викаме. И случайно така група ентузиасти, сме се седе, шо паш ме возиш, ам не вози сам, знаеш, не ме заедно, вамо, тамо. И почавме со... Ба со Зокио да Твайзери се сретавме, јас идав од Струга, тој одеше, па Бранко, па Джамто едно време се приключи, па го немат и, шо знам, два годин круг поголем усвртив, го скапнахме, ми ви текле дека другарче сега е нормално. Филип исто така доста е по, од Белведере, планинари се од Италија, со точак се врати. Так. Паметно, шо сам возвам мозок, ќе паќам. Мислам така спонтано и... Да се напред клуб, знаеш, не е лесна работа, со зборен свирес, а клуб не може така, и трошак е, и одговорност, неке други се правилата. Друга кога се собереме и тројца, ќе возиме до Струга, до Калишта, до без разлика дестинацијата, друга е кога е клуб, формираме. Случајно бефе во кај Диме, генералниот секретар, ја шо го викам Димовски, кај не го вила Милка, пијаме кафе, шо правиме, да правиме трошак е стварно. И ево, јавно се заблагодарам до господинот Владо да Двајзе, века, чуеме деца клуб, да направите јас ки помогам, и ни помогат, и уште ни помогат, и многу други фирми са, да не ги набројам, да не испуштам нешто, доста медиуми, и ево, јавно до сите се заблагодарам, и во секоја тура, затоа што ние возиме секој ден, пократки тури возиме секоја недела рекреативна и организираме неколку трки на ниво на Македонија. Значи, кој клуб, веќе кој сме почели да бидеме активни, затоа што има 20-21 клуб во Македонија, кои активни се 7 до 8 до 10, не са, не држете ме за збор, да не сгрешам, да не се налути, некој зашто луѓе, знаеш, мало, затоа и не ги спомнам, една фирма или еден месен, да не го спомниш и сите, благодарно, стварно, доста ни помогнали и ќе ни помагат. Имаме доста членови, најмлади од ние 14 години, најстари ни 56. Сега за сега, околу 28 или 32 се со тенденција на број да расте. Затоа што поделени сме во три групи, мислам, активностите на рекреативни тури, во која тура, знаеш, претежно го ќе беше, ќе возиме, опа, 50 на кинуци, дајле, не можам толкова, бе, може. Поградец кој дојме, човек што стварно не е толку кондиционно спремен, дојде и ние сите возиме колку што му е тој. Навесно за 3 сати ќе стигне за 4. Има да преварувачки дел, значи имаме 14 лиценцирани натоварувачи во сите категории и за планински трки, и за друмски трки. И имаме во секоја наша рекреативна тура, претежно ние и еко патрола. Значи на доста локации кај што сме биле низ Македонија обавезно снимаме затоа што имат не знам како да речам страшне. Возиме за Девар и на неколку локации Дримот го снимаш, прекрасна природа и гледаш пред тебе депонија. Некој ќе напи пред објавено е на страната на зашточак,
кај мене на Фейсбук, претежно само со Фейсбуков комуницират све. И некој дури ќе напишат па што ние чистивте се, ја мислам, так, не можам јас да вам те можам овде, да, во близината на Охрид, се јас да вам те бар джепиште да и чистам депонија што три шест камиони. Так. Мислам, ема, сакаш нешто добро да направиш, намај тапте земја ќе биде клини. Добро, што правите и колку се трудите по младиве да ги активирате во ваков тип на спорт? Значи, тука е нелимината и треба. Младите се кошвикаме, нека се занимаваат што, што повеќе спорт, помалку на компјутери, помалку во кафичи. Еве, ова е можност. Па вака, сега имаме ние околу 18 помлади активни членови. Има ли граница од колку години би ги примиле? Кој ќе почне да вози, и нека почне на две години да вози, нека дојд. Има луѓе Скопје по 70-80 години, 80 не ам милион, ама 80, тако е, човек вози можна 5 километри, ама на последната, значи минатата година бевме на Шарски води, тоа е рекреативна тура, ќе возиме сега во јуните, па мислам дека не стариот беше околу 67 години. И си ја извозал 84-5 километри, ако се ме извозал за 4 сати, и за 5, тој за 7, важно, се извоза човек. Значи нема граница кој колку е способен кондициono нормално ти да си здрав ти е. Како дали е скап спорт? Не па. Значи велосипед. Колку чини за еден таков? Значи мора тука да чистиме некои работи. За рекреативец. Што ќе вози тоа да оде до Струга, до Радожда, до Трпејца, Пештани, Светинаум. Не е скап, ќе земите, просите. Точак околу так. 200 евра, да речеме, и завршил работа. И за машките обавезно велосипедски гашти се мафија плана. А за човек што сака дој на друмски трки, да поинтензивно се занимава, е скап. Еден просечен точак за друмска трка е околу 3000 евра. Мислам, за стварно да имаш успех, за не правам муа, веќе има други и по 9000, и по 12000 евра, ке така, како е зел точак 12000 евра кола, ке кога? Абе, неки кола точак сега. Ние нас ке не видите дека возиме, не правят будали, други овде видят шах, играт, а ова еш, абе, шо ти ега, или? Тебе си ти, ми те. Душа. Ама не, ми да, тие да се доживе, ние стално тие да не ставаме слики сегле, праќаме по медиуми, сега неделата, значи не чера, завчера, до прилебевме со возила. Имавме на интересна тура, мало беше понапорна, затоа одовме само 15 души, 4 од помладите членови не ги зеда, затоа што сепак имавме дозвола од родител за секоја ваква тура, обавезно со родителите комуницираме дали ќе дозволат тие, затоа што сепак е одговорност, не е едноставна работа. Имавме дозвола, но решивме, пошто беше малку потешка тура да не ги земи, стварно беше тешка, Прилеп Трескавец горе манастирот е многу високо. Па се вративме назад, ни селата, ни Прилеп, па се качивме зарзе на, во манастирот, па назад до Прилеп, беше напорно. И баш се погоди, јас сум гостин певас, и ми текна на, не знам како се вика, ця Джиджири Миджири, што го викаат, ми имавте снимано вашава емисија еднашка. Знам бе, жената што питаше, го знае низ градот. Жена питаше, па збираше пари за него за алкохол, па беше тука низ градот. Не е видно, нема тврска со бабето, ама во градов го нема. Луѓе ми ке ткаја, а ви знае, ви да не имат капитулирано. Слегме ни од Трескавец, возиме ни се на село Прилеп, го гледам со ракимчето пред допуке операција. Шо прави бе? А, ево рече, ова од Охли, джиджир, миджи, да ми ги поздравите таму сите во Охли. Ето ти, тој е кај ке се, да не се секира, значи жив е човек, да не се секира. Сакам да кажам, ние стики стварно, праќаме сигли. Друга, кој ќе го почувствуваш што, друга, кој видиш на стика. Без разлика, Македонија во оздуш попреко е поминавте, сигурно. До сега. Има туште локација. Има туште, на која страна? Сме биле, галичи за добро, Охридско-Струшки регион. Сме биле Мариово, Виторище, Мајден. Сакам долу не сме биле ни Беровски регион. Кочани таму, Кјови таму се, сега помагу. Грција сме видени, Бугарија планираме дојме. Рекреативно ојме ние, секој ден мислам, Тури, Охрид, Струга, Охрид, Калиште, Охрид, Трпеца, не ги рачинам. Пошто тоа не е секој ден ојме, еден клуб да се итерам назад. Ова се веќе
по-интересно. Добро, до светина, за колко возиш, мислам? А, зависи. Кога си сам, ете, да речеме, да не форсираш премногу, так, нормално, со велосипед, колко? Дека пат кој сад са типо два друштва си ќе застаниш, ќе... На, значи, рекреативно е туди, не е битно за колко време сме. Струга денес ќе дам за пола сад, тука ќе дам за 40 минути, за 20 минути. Так. Мислам, не е битно времето. Кога се работи за трки, тој веќе друг муабет. Имаме неколку членови што се за друмски трки што се подготвуваат и другите ние 8-9 членови за планински се засега па полека во секој случај ние ова го почнавме клубот пред година дена, но пред 4-5 месеци сме официјално примени во Велосипедска федерација, што значи за нас е успех што сме во меѓу првите 8 на ранг листата, затоа што земаме годинава све сите трки што се од цикло кросот што почна од накале трката екодром што ја организираше. Ние зашто чак се организира пред две недели друмска трка што беше доста тешка и ризична. Трофеј 2000. Трофеј 2000 ја преправме. Трофеј 2000 многу ни беше сталински, веќе таа веќе се крстиме Тур де Галичица. Ако да. И беше доста тешка, Охрид, Буково, Ресено, Тешо, Галичица, опасен спуст до Трпеца и Охрид. Најпоке се плашев да не се повреди некој. Имаше неколку падови, но... Добро помина. Добро помина. Да, добро, зависите премногу од време, во нели? Така ни се погоди пролетва, кога се вели дека е најдобро време нели за возење велосипед, така најпријатно во пролет, годинава доста варнежливо. Дали повторно си возите онака рекреативно без разлика на временските услови? Возиме, не сме прекесаје, тоа ако знаме не фатило дош вози бега. Кога си поблизу е окей, ама има тури ке се скриеш, ке затоа према мора да се шушкавци ранци. Зависи од должината на турата. Да, си струга за пола сат си дома, разпечи се. Нема, мислам, нон-стоп возим. Ноемвриот се погоди, пак топло возевме, иста тоа тура обратно, рекреативно, за 7-8 сати, преку Галичица, Тешо, Ресен, по едно јаблоко на Ресенчани им зедовме и назад. Тоа е зараза, јас викам, кај нас нека има 20 деца, во друг клуб уште 20, на карате уште 15, на ракомет, има еден убав муабет, појќе луѓе, претежно спортисти, кај по едно дете на тренинг, по едно дете на тренинг, кој тргаш од улица. Да. Без разлика со кој спорт са, не можеш ти секој да го натираш точа га узи. Ти љубовци да го сакат, ако са мене да ме натираш да трчам, па да трчам не. Ама не, не, или шах да играм. Да, да. Следни ме шах и шо, ништо. Која ви е сега следна тура, трка, не знам што имате? Сега имаме, значи неделата возевме, недела возиме за Пелистер. Битлочен да ги посетиме. Мало таму ќе има даунхил натпрва, но ние немаме такви велосипеди за таква категорија и ќе имаме така рекреативна тура, ќе ги посетиме, ќе се дружиме и така. Во јуни сме на Шарски води, таму ќе имаме еден ден ќе се натпреваруваме, еден ден ќе возиме рекреативно до Маврово и од Маврово нас. Сите, значи, тури што ги организираме за нашите членови се бесплатни. Значи, превоз за велосипед. Голема работа и пак уште еднаш ќе кажам, голема благодарност до сите што ни помогнали, на пример за тркала што организираме се големи трошоци. Секој дека што ги заморив, секој имаше слух. Имаше, стварно секој помогна и општината и комунарец и Црвен крст, да не слушам некои приватни фирми кои со возила, кои што дека затоа што ние сами да треба да го сношиме, тоа не можеме. Стварно е трошок, но сепак се работи за млади деца кои некој рече, у, то зараза, еве, почав да возам мену два пати, три пати, поубо да се зарази со велосипедизма, планинарење, кошарка, ракомето, толку со други работи кои некем да ги спомнам, други алкохол и така натак и така натак. Така. Добро, Ренко, повторно ќе продолжиме нели со разговора, ходиме со реклами, кратко блокче и посебно се враќаме назад. Разговараме со Жанко Голадовски, проговоривме за тоа како функционира за што чак велосипедскиот клуб. Еве малку и за останатите ангажмани на Жанко, нели?